Битола го одбележува патрониот празник, преподобен нектар и битолски. Денешното празнување започна со света божествена литургија во црквата Свети Великомаченик Димитри. Битолски, кои толку го одбил Бога, што се одбражал од сите земни материални наслади и уживања, во напуштен градот Битола, не затоа што не го сакал, туку затоа што предму го сакал, за да може целосно да му се посвети и на Битола, и на Битолчани, и за нив да се моли постојано во Седагора, во Кареја, во нашиот град, и таму светиот нектари се издигна во поголно на светите руси. По тоа време, и ете, нашата Света Црква не било прославува како преговоре. Литијата со моштите на Свети Агат Ангел Битолски започна после божествената литургија од дворот на храмот Свети Великомаченик Димитри, покрај градската библиотека, преку Широк Сокак до площадот Магнолија и повторно во храмот. Свети Нектарий беше прогласен за заштитник на Битола пред десетина години. Од епархијата велат дека воспитувањето во христијански дух го добил од Битола пред пет века, кога во градот постоеле стотина цркви и манастири. По повод заштитникот на градот, владиката Петар Рупа и порака до сите граѓани. Да ги запазиме христијанските вредности, вредностите на нашата Света Православна Црква, или поточно да направиме превреднување на вредностите, зашто денеска се измешаа работите до таа мера, лагата стана истина, клеветата стана подкрепа, зловата стана на некој начин зависност кај луѓето и така натаму, и сите пороци се поприсутни и присутни во нашата земја, се разбира и во Битола. Битола бил град манастир од тропарот на Свети Нектари. Таму читаме дека Битола го воспитала Свети Нектари. Денеска не знам кој треба да ги воспитува нашите млади. Сметам дека први основно воспитание за верата и за животот е семејството, кое ни е на распаѓање, кое ни е веќе во расслојување. Семејството кое веќе не е она што треба да биде, имајќи предвид дека се повеќе имаме разводи на браковите, се повеќе имаме немажени, неженети, млади, односно возрастни луѓе и така натаму. Мојата порака е или рано да се женат и мажат и да формираат здрави, пред се духовно и физички, па и интелектуално семејство, а потоа, ако некој не е за да се жени, а се мажи, имаме 100 манастири во епархијава да ги наполниме во манастирите. Инаку, животот е бесцелен, ако луѓето не ја постигна целта, а целта е спасението на душите. Спасението на два начини се постигнува. Преку заедницата брачна и второто е преку заедницата или посветувањето на Бога како монас или како монахиня. Мојата порака до младите е таа, примерот на Свети Нектари, од младоста негова да го следат и тие, и посебно да поработиме не за тоа и да жалиме и да кукаме како ни отидоа младите. Тие отидоа и ќе одат. Доку да почнеме вистински да стекнеме и да направиме услови што се потребни за нивно враќање назад во татковината. Како што зборуваме за превреднување на вредностите, така треба и да направиме нешто и за материјалниот обстој на младите тука, да застанат и да не одат во светот по желбите, туку да се задоволни ако ги имат основните услови или потреби. Ако живееме според потребите, тогаш нема да ја напуштиме земјата. Ама ако живееме според желбите, тогаш целство да ни го дадат, па ќе ни биде малку и тогаш не знаеме кај да го најдеме крајот.
Денешниот празник на битолчани им го честите и градоначалничката на Обштина Битола, Наташа Петровска. Денес е празникот Свети Нектари Битолски, заштитникот на нашиот град. Ден кога треба да чествуваме и да се подсетиме дека само љубовта е онако што може да не води и само со неја може да успееме. Сите заедно, на таков начин можеме да направиме да биде подобро за сите нас. Нека тоа биде воделка во следните 365 дена. Според житието, родителите на Нектари биле побожни. Се верува дека мајка му ја сонувала Богородица, која ги предупредила со сопругот и децата да се сокријат пред османските војници што ќе дојдат. Така се спасиле, а потоа Нектари заминал за Светагора каде се замонашил. И денес неговите мошти се наоѓаат во Кареја, во келијата каде што живеел и се молел. Битола, иако го прогласи за заштитник, ги нема неговите мошти. На литијата која се одржува во негова чест на 18. декември се изложуваат моштите на Свети Агат Ангел, исто така светец кој потекнува од Битола.